Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е тоа што го немаме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Култура е тоа што го бараме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Ова е епизода 7 од Млади за Скопје, а во неа ќе гледате резиме на минатиот настан и најава за следниот настан со уметниците Луфтханза и Јана Русевска. Идеи слабо идат. Улиците се широки. Рецензија на Млади за Скопје 6, концерт на Менина суд, изложба на Марко Јачев. 13 јуни недела, првиот настап на Македонија на Европското првенство. Како што одиме низ старата скопска чаршија, се чувствува тоа затишје пред бура. Во 18 часот игра Македонија. Во 18 часот започнува концертот на Менина суд и изложбата на Марко Јачев. Наближуваше времето за почеток на концертот, но наеднаш заврна. Иако се очекуваше тоа, сепак беше едно непријатно изненадување. Настанот се одложи за 20 часот, на голема радост на присутните што сакаа да го проследат надпреварот. Наближи времето за почеток на настанот, Менина суд ги подготвија своите инструменти, а Марко Јачев уредно ги закачи неговите дела на најпознатиот трансформатор, символот на македонската младинска култура во третата декада на 21 век. Менина суд застанаа на сцената. Скопско-Кумановско-Беровскиот джез-рок состав ги искорна своите инструменти свирејќи ги нивните комплицирани песни. Дарко Медарски на вокал, Кирил Тројачанец на саксофон, Дарко Циевски тапани, Теодор Јефремовски бас и Филип Методиев на гитара, бесно го представуваа својот најнов албум, Reveries. Колку добро звучаа во живо: I Failed, Spirit Horse, Bench Love, Just the Wind, Save Me, In the Morning. Бенд што заслужува светска рекогниција, бенд кој далеку ќе стигне.
Изложбата на Марко Јачев започна по завршувањето на концертот на Менина суд. Некое непишано правило на настаните е фузијата од музиката и уметничките дела на артистите да формира неверојатен, уникатен заеднички впечаток. Марко со својот надреализам уште еднаш докажа дека Македонија извира со квалитетни ликовни уметници. Заврши и шестиот настан. Дружбата продолжи до доцните часови. Конечно може да се рече дека на светската пандемија и се гледа крајот, а тоа е знак дека уште повеќе ќе може да се дружиме и дека младите се повеќе ќе можат да го искажат својот моќен глас. Брате, што се случува? Во моментов што се случува? Дали носот гледаш напред без да погледнеш назад никогаш? Или живееш заглавен за некое време за... Луфтанза е бенд составен во 2020 година. Се состои од Иво Николовски, Андреј Димовски, Лука Јовановски, Виктор Стојановски, Раде Биковски и Мартин Џорлев. Свират пост-панк, психоделичен рок и се што ќе им дојде во моментот. На 5 април 2021 го извадија својот прв албум насловен Demo Tape 1, кој ќе ви ги исфрли патиките и чорапите од вашите стапала. А ако не носите чорапи кога носите патики, тогаш не го слушајте албумот. Ворете ако сте боси со сандали. Дали знаеш што се случува? Во моментов што се случува? Луѓето се ладни и лути, секој на секого мутити. Обичен зборец странска тема, обична дружба е голема дилема. Па сега ви масата е нема, каде е мојот живот нема. На цело време сум замислен, цело време сум замислен за нешто, цело време размислувам, живеам во видно време, цело време сум замислен, цело време сум замислен. Ме збунуваш малце, затоа што некако многу си јавен со се што правиш и кога знаеш го објавуваш јавно и иде се тоа на Facebook, ама некако многу ми флуктуираш и однос на што е тоа, од кого е. Знаеш, Луфтганза беше како твој проект, па наеднаш стана бенд, а претходно као ставаш ствари на Facebook, ама тоа иде од едно од друго, не знам кој го правил, ова е соло проект, ова е со... Да, така некако иде често. Ти е битно само да твориш и па како иде тоа? Па да, мислам, ќе испадне нешто, не знам, ќе некоја музика ќе се изготви и после тој бараш од каде да пуштиш, бараш некој, кој има милион фанолс, од кој што излегува и треба да најдеш правилниот. Како одлучуваш под кој име ќе иде сега баш тоа? Па, у моментот како ќе се чувствувам, мислам, сега Луфтанза испадна да е како еден чадар, под кој што можам многу работи да правам. Али на почетокот многу размислав, еден куп имиња си имав од глава, еден куп проекти и сватив после нека време дека милион имиња кои имаш, немаш и фокус толку многу на едно нешто. Вака кој жанр да го правиш, ако е низ една призма, што значи еден бенд, едно име, едно нешто,
кога е унифицирано нешто, за полесно е да се фокусираш на него. Да, и сега го спомнавме, сме го зборували предходно со музичарите и уметниците, важноста на тоа да го објавиш јавно. Се супер, правиш музика или уметност каква и да е, си ја чуваш во себе, колку е важно тоа да го објавиш и да го слушне некој, колку и да е тоа луѓе да го слушне. Па, не знам дали е најважно, ама е многу важно за мене. Не знам, мислам, секој пат кога ќе направам нешто, многу често се случувало и само да го извадам онака без никаков публицитет, без ништо, без да го шернувам, зашто сакам чисто да е во етерот, онака да излезе од мене, да биде извадено и после тоа не можеш да го чепкаш, да знаеш дека е во фиолка, цело време деталите ги преместуваш, цело време го менуваш, се размислуваш, вака кога е надвор, веќе е надвор и тоа е тоа. Веќе не е ни твое, што сега. Јас комплетно верник у таа филозофија дека кога ќе извадиш уметноста, веќе не е твое. Уметникот умира, нели? Да. И сега ти се појавува проектов Lufthansa, вадите албум на 5 април 2021. И чинам едно интервју спомнуваш дека имаш уште еден цел албум спремен од демо тейп. Да, има. Од кај ти дојде инспирацијата, што се случи, поврзано е со оваа коронава или уопште нема врска со тоа? Поврзано е само пат на тоа дека има време. Претходно цело време кога сум правил нешто било на седно ми правам нешто. И тоа мене многу да лимитира кога размислуваш премногу. Пандемија кога почна, мислам, се се деси нели на почетокот лани, таму негде март. Беше многу досадно па дома и гледав многу филмови, седев така безвезно, почнав да слушам Молчат дома, многу еден белоруски постпанк бенд. И седев со другари, ги зборевме и после тоа дома зборев и со девојка ми Лила правевме муавет и викам ја ќе направам песна вака, можам и јас, викам, што не е тешко, се прекаваме, нема врска. И седнав дома и испадна така една песна, и таа уште една, и таа уште една и така не прекина како еден домино ефект. И секи ми ја земеш скроз вака темата ќе ја свртам, ама Молчат дома мислам дека се многу интересен феномен на како се пробија у поп културата. Со нека си своја, онака скроз си тераат некој свој филм да речеме, а при тоа доаѓаат од исто така помала држава како што и нашата. Мислиш дека треба цел тој момент на да има машинерија, нели правевме мувети за Джейкоб Колиер сега пред да снимаме, и за негов менаџер и као мислиш дека треба да има цела машинерија позади бендовите за да дојдат до израз? Па не би рекол дека мора да има машинерија, ама мислам дека мора да има некој план. Генерално, кога ќе рече некој не се успеа со музика тука или не се успеа со ова, мислам јас не сум успеал, па можам да кажам, да тврдам, еве од други бенди големи што се великани на македонската рок сцена, меѓу кои ќе ги напоменам Архангел, Мизарка, тоа е еден од постарите, од неки како понови, без разлика дали се сложуваш со нивните полемики, не знам, Funk Shui и Putos Doubts, се пробија на поширока балканска сцена, имаат работна етика, работат и го планираат тоа однапред. Мислам, тоа дека е побитно него многу луѓе да има позадите. Да имаш некоја цел, знаеш, да биде музиката на прво место, да се фокусираш и да работиш, да се испатиш. Сметаш дека сега има можност тие млади бендови да се пројават, баш како што кажа Funk Shui сега свират у Крагуевац на Арсенал Фест за 10 дена. Мислиш дека има можност тие наши бендови да станат популарни надвор малце и од нашите граници? Мислам дека има, сега кога треба некои фундаментални работи да се сменат во начинот на кој што ние како, конкретно како македонци ја перцепираме нашата уметност, најчесто се случува оној лош феномен каде што одат едно по друго, тоа кога ќе стане некој бенд познат понадвор, тогаш станува попочитуван наместо обратно, да е почитуван и од таа почит да излезе надвор. И мислам треба да имаш некоја срекна звезда сепак да излезеш надвор, ама не дека не. Мислам дека апсолутно бенди како Funk Shui и Putos Doubts можат да излезат на светската сцена, на европската сцена, барем за почеток, да. Зашто прават музика што е навистина заслужува нешто. И сега малце го заокружувам лајдот со Мартин Џорлев пред да преидеме малце на Lufthansa. Знаеме поголемиот дел дека доаѓаш од исклучително музикална фамилија, а ти и брат ти Наско решивте малку да влезете у некои поалтернативни води. Па
тоа е на некој начин изразок на времето. Мислам нека повеќе од било што друго. Мислам она тие корени фамилиарни што ги споменуваш сепак се од една голема почит кон музиката како целост и кон уметноста како целост и никогаш не ми било врежано во главата, не знам, одреден жанр, одреден патокас ова она, туку повеќе само прави го тоа што ти убаво се дека искажуваш некоја емоција и Значи членовите во бендот ти придонесе тебе самиот кон целата музичка идеја на Луфтханза? па уште од самиот почеток кога беше направена првата песна, солото во првата песна Модерна депресија, одсвирено од Андри, што е еден од гитаристите од металниот состав на Луфтханза. И мислам дека во глобала тогаш правев музика со цел да им се допадне на моите другари. И за да ни е јако на нас. И генерално мислам уште од старт беше постоечка идејата за бенд. Јас секогаш сум сакал да имам бенд баш кај тоа што сите што сме во бендот сме свирали од други бендови. Имавме еден бенд Marvelous, кој што свиревме фанк музика, така се запознавме, така почнавме да свириме заедно. Со Лука исто така, еден од гитаристите во средно имавме исто така бенд во втора година. И сме генерално другари пред се и почнавме да свириме и од секогаш мислам ме мотивирале во се што правам. А во Луфтханза би рекол најмногу и не можев да замислам друг состав освен со тие 5 други луѓе и испадне и они да сакаат и да реагираат кон музиката со слична пасија како мене и едноставно кликна некако и така почнавме да свириме. Да, сега ние двајца се знаеме од Корчагин, заедно имаме учено и мислам дека и поголемиот дел од бендот се исто корчагинци. Темата овој месец што решивме да ја обработиме малку подробно однос на социјалниот аспект е важноста на образованието и целиот образовен процес. Еве, сега со тебе од аспект на твоето надградување и како музичар и како човек и како текстописец, како тебе ти влијаеше целиот тој процес дека еве си учел во едно од познатите, озогласените и вајда се уште од најдобрите средни училишта. Ти влијаеше тој процес на образованието за креативниот дел од твоето постоење? Би рекол делумно. Рачунајќи дека, мислам, повеќе беше тоа дека Корчагин ми даде многу соговорници како школа. Самиот образовен систем не беше толку не заслужа толку пофалба во аспектот дека сепак е онаа шанса да се погодиме тие правилни луѓе во тоа правилно време и самото школа не става во една просторија каде што нонстоп зборуваш за различни мислења, за различни искуства. Единствен вака час што би можел да го кажам еве нешто што не потикнало за размислување е филозофија во 4-та година, што сме се вклучувале повеќе, но генерално најмногу удел во тоа како ја перцепирам уметноста и како ние твориме заедно како колектив сите заедно, што сите музицираме, сите правиме музика, сите еве што сме од Корчагин конкретно. Тоа самиот факт што школата ни ги пружи можностите да се запознаеме беше најважниот дел. Сега за крај морам да прашам, баш заради тој специфичен вкус, многу сакам да предложиш на секој што ќе слуша ова, што би предложил ти да слушнат нешто ново во однос на музика. Гледам King Gizzard, зборевме овојцата. Веројатно King Gizzard. И што друго? Било да е странско или македонско? Има многу интересни работи. Еве да почнам со странските работи. Black Midi, состав од Лондон, од Англија, заедно со Black Country New Road Disco, тоа е една многу интересна сцена што се создаде во Лондон последниве 3 години на експериментален и noise rock, кои што ги кршат бариерите според мене за тоа што значи рок музика. King Gizzard ги споменавме, Mike DeMarco многу го почитавам него, King Krul исто така дефинитивно како артист што го сакам. Еве од македонска музика ги споменавме Men in a Suit, тие извади одличен прв албум. Хајка, баш на денешен ден еве 20 кои сме јуни извади еден нов албум, нив да ги чуете. Cut Your Nipple, Basement Cult ќе вадат нов албум, како наши другари вака што сме.
Не знам, има премногу, не знам, тешко е да се одбере точно што, Топ. али Толку. доволно е за Толку. сега, Апсолутно. нека биде тоа. Мило беше. Исто на мене. Функционирало, Зашо не Кому функционира? си Не знам. Кажи да стоиме многу рандом. Може си таа А не, многу ќе биде ова. Кој касни највише у бендот? Андре ми? Или Андреј Мартекај. Андреј Мартин. Да. Јас и Андри, да. Кој е најдосаден у бендот? Рад. Позитивно. Ама и на добар начин. Да. Конструктивен. Не секогаш. Не секогаш, да. Кој би ме смиле со некој што стварно знае да свири? Не, ја себе си би се сменил. Ќути бе, ќути. Стајле у Ќути. бендот. Кој мислувате да расте Луфтханза? Која насока? Дали музички, дали као? Во ширина. Ти може. И ја може малце да се Да, земе. да, можеш. Мене ми е довол. Јас сум таман. Може би треба да се ретракнам. И јас сакам исто да се ретракнам малце така што. Јас сум Раде Биковски, јас сум басистот и може да се рече Продуцент. продуцентот, ауdio инженерот. А јас сум Андре и јас сум гитара. И некогаш вокал. У очајни случаи. Јас сум Виктор, бубањ фиксно. Ритам секција. Иво, гитара и Сайзер понекад. Јас сум Лука, свирам гитара и пеам некогаш. Јас сум Мартин и исто така свирам гитара. Лакања, чашија, музика. Јана Русевска, родена на 16.12.1997 во Скопје, е ликовен уметник кој најмногу се занимава со графика и графички дизајн. Инспирацијата ја црпи од секојдневниот живот и меѓучовечките комуникации и односи. Најчесто работи со контрастни бои и целта е да постигне големо и позитивно влијание врз другите, како и да ги натера на размислување. Идеи слабо идат, улиците се шират, секој миг минат, духот ти е шинат. Тешко е да пишуваш за некој друг, за некој што не е во твојот круг. Многу често не им чинат, ајде ти болje. Шише, свако розшише, глас ти сносише, а ти е розшише, роди тоа шише. Во кратката биографија што ни ја прати, приметив дека немаше ниеден факт што сум го приметил у другите биографии, како датум на раѓање, сум учел ваму, сум правил ова. Имам напишано Зашто се датум одлучи на за такво? раѓање. Па за да не биде баш така, да биде поразлично. Поради некој смешен склоп на околности, знам дека планот ти беше да одиш на некој од техничките факултети Ми беше, и да. баш се изненадив кога дознав дека тоа не е така. Како се смени тоа? Тоа се смени така што братот Чиен ми биде вака сега јас. Планирав да идам на многу, имав не знаев што да одбарам, нели прво сакав нешто електро, па сакав на архитектура, па сакав не знам на физика, на такви некои работи.
И не можев да се одлучам и правев муавет со братот Чедми и он само ми кажа демек зашо не пробаш ке мене на факултет, он таму заврши. Таму И- е ФЛУ. На ФЛУ, да. И не размислував уопште, тоа беше буквално одлука што донесов во моментот. И отидов, има приемен испит, нели, 3 дена и ме примија и таму останав. И тоа е тоа. И сега си у последните чекори на студирањето. Да, сега ја пишувам дипломската и уште еден испит имам од претходно и тоа ќе биде тоа. Тоа би требало да заврши до крај на оваа испитна сесија, сега до крај на месецот. Што ќе ни кажеш за дипломската? За дипломската можам да кажам само дека темата е нешто поврзано со оттуѓувањето на луѓето од себе, од другите, од природата и слично. И не би сакала баш да навлегувам сега во тоа. Остава тајна. Да. Не, па на никој уствари немам кажано. Си одчувам за себе. Додека не дипломирам. Темата за оваа емисија сакаме да се посветиме малку на образованието и самото влијание на образованието на целите тие одлуки што ги правиш и тоа што да бидам, зошто да бидам, како да бидам. Како ти помогнало целиот тој формален процес на образование, основно и повеќе средно, во однос на тие одлуки? Воопшто не ми помогнало. Не знам, ние основно и во средно учиме, не знам, предмети, имаш математика, физика, не знам, ликовно имаш еден час и тоа не научат како да го живееме животот, туку, не знам, информации ни даваат. А единствено што памтам во основно беше наставничката по македонски ни учеше како се пишува барање. Тоа беше единственото нешто што ми има помогнато во животот и ништо друго. Вистина. Сметам дека покрај сите тие предмети поготово во средно треба малце професорите да те натераат да размислуваш. Не знам точно како е од другите школи, ама кај мене не знам, немаше такви муавети. Мислам дека треба. Барем може и после часови ако некој нешто се мисли едно друго, професоров да остане да му објасни ако толку тен се интересира, ама мислам дека и професорите сакаат побрзо дома да си отидат и тоа е тоа. Дека мораш да работиш нешто на страна за да можеш да се посветиш на тоа што ти е хоби, а во случајов и професија. Некако наметнува прашање и на вечното прашање дали да се останува или да се оди од оваа држава. Како размислуваш однос на темата? Дали ако ту се понуди опција да живееш некаде надвор од овде, а при тоа да го работиш само тоа што ти е професија, би ја прифатила или сепак не? Епа вака сега. Јас ќе направам мала споредба, може ова нема врска, ама се случи пред некое време, пишаа казна што не беше правилно за правење мовет на телефона, нема врска, телефонот во џеб. И сега ти можеш да одиш, да се расправаш, да се влечкаш по судови, да правиш не знам 300 глупости, а можеш едноставно да отидеш да ја платиш казната, нели? И сега ако имаш доволно слободно време, ти можеш да одиш да се расправаш со разни луѓе и тоа некако го споредувам со тоа одењето надвор, значи ти ако отидеш надвор каде што имаш повеќе услови да правиш тоа што сакаш, од една страна е убаво, ама од друга страна е како да одиш по линија на помал отпор. И јас не верувам дека би одала да живеам некаде цел живот, може би отишла например на година, еве да кажем, или помалку, или некоја година поише, не знам, ама ја мислам дека ако останеме тука може да биде подобро, само тоа треба да се соберат повеќе луѓе. Еве односно од факултетот, сега ден новиве се одржува годишната изложба. Задоволна си како е се тоа, како се тоа функционира? Не те прашувам како е организирано, да не треба да дипломираш себе. Да. Ама задоволна си колку луѓе се заинтересирани за тоа, посетеност, заинтересираност воопшто? Па добро, секогаш може повеќе. Луѓето у Македонија не се замараат многу со уметност. И мислам еве и
не само ликовна, нели театар и на пример на балет има се полни салата, да, ама многу се ретки луѓето што на пример ќе седнат и ќе разговараат за тоа. А конкретно на пример за ФЛО мислам дека може да има повеќе изложби да се организираат. На пример, јас затоа што сум од графика и сега ние од сите смерови имаме најмногу изложби, имаме една што е за минијатурки, една гута и завршната, а другите смерови мислам дека имаат само завршната и сега ако се направат сите смерови да имаат по 2-3 изложби, мислам дека ќе биде многу подобро и повеќе така и повеќе ќе работат студентите и ќе можат, не знам, мислам дека и на нив ќе им биде поубаво. Сега спомна еден момент што нас како млади за Скопје ни е многу важен и е интегрален дел од целата оваа иницијатива. Значи има покрај моментот на настан има некои моменти пред тоа и после тоа. Пред тоа се моментите на промоција, на самиот социјални мрежи, разговарање за тој настан, спомнување на луѓе за тој настан за да се собере интерес за настанот, а потоа веројатно треба да следува и некоја рекапитулација на самите настани. Во вид најчесто во уметноста е во вид на рецензија. Се чувствуваш дека се рецензираат нашите изложби, дали се тоа индивидуални или еве вака групни? Вака сега, после изложбите јас единствено што имам видено е дека ќе ставаат неколку слики на Инстаграм, на Фејсбук, нешто и тоа е тоа. Од каде црпиш највеќе инспирација? Вака, обично кога ќе почнам да правам нешто, прво почнам со некои шкартаници и постепено ми доаѓа идејата што ќе направам. Никогаш не сум почнала, многу ретко уствари сум почнала конкретно со некоја замисла, ама и некој од тие пати испаднало нешто сосема поинаку, така да за инспирација, не знам, мислам дека најчесто, сега ова е малце лоша инспирација, го земам општеството, општо, луѓето најчесто, мислам како они се однесуваат еден према друг. Јас сакам да работам немногу со контрастни бои, тоа ми останато уште кога учевме за Ван Гог, ми останато во глава дека он си ги правил очите зелени и косата дека му е таква како црвеникава, дека предизвикува некое чувство на немир и тоа некако ми е мене целта. Само не знам, не сум го достигнала тоа се уште. Што мислиш за иницијативите како Млади за Скопје и општо младинските културни иницијативи? Па со оглед на тоа што не се случуваат вакви работи многу, мислам дека е добра, како да кажам, добра работа за малце да излезеш од реалноста, затоа што нас реалноста ни е само работа и вакви дешавки некои што се, мислам дека те прават да се чувствуваш како не знам како да го наречам, не сакам да кажам сега поголем човек, затоа што нели да не се навредат другите што седат и работат у банка, например. Ама мислам дека со вакви некои настани или емисии или изложби, што и да е, мислам дека луѓето и поише почнуваат да размислуваат. Мислам малце од малце. Ама мислам дека тоа е краткотрајно. Затоа што они ќе отидат например, на 5 јули и таму ќе си поминат убаво и после дома кога ќе отидат наредното сабајле, мислам дека тоа ќе им биде како сон или како нешто такво, ќе им остане. Уште една. Правевме муавет со Јана Русевска, уметникот од настанот Млади за Скопје 7. Од другата страна на аквадуктот седат Луфтханза, музичарите за тој настан, а ние ќе се видиме на 5 јули во Лакања. И нема да биде многу жешко. Одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.